А во галеријата Кора поставена изложбата на дигитални слики особеност на уметникот Игор Поп Трајков. Деталите ги пренесува колешката Елизабета Немич. Игор Поп Трајков веќе подолго време го истражува сликарството со дигитални алатки. Овој пат на изложбата особеност представува дигитални слики. Неколку сегменти има изложбата, можеме да кажеме човекот помеѓу природата и општеството и традицијата. Да, токму така ја сакам да го позиционирам, пред себе рекол индивидуалецот, односно граѓанинот, а не обштосте, како таа се наоѓа, како тој функционира во пред се западната цивилизација. Иначе мислам дека очигледна самата изложба, дека и јас таков сум бил секогаш и како уметник, еве како индивидуалец, отворено западно ориентиран сум. Јас верувам во тие вредности на западниот рационализам, прогрес и рационалност, кој што мислам дека со сите недостатоци е сепак најнапредниот и најпрогресивниот модел, и тоа јас отворено сум го покажувал. Е, сега оваа изложба го третира прашањето што, какви се последиците на тоа, дали може би подобро се снаоѓаат оние кои што соработуваат, да речеме, со мрачната страна, и оставам самите гледачи да заклучат која е таа мрачна страна. Тоа е она која што се базира на интересот, која што се базира на профитабилноста, а ги става во втор план човековите вредности. За таа цел употребив околу 40 дигитални слики, значи они се комбинација на дигитален метод и класично сликарство, значи додека исто така има и сосема некои кои што се дигитално остварени, и тоа сакав да го контрастирам на самата тема на изложбата, значи особеност, значи позицијата токму на индивидуалот, или можеме и на една група на граѓани, на една заедница, кои што се ставени во рамки на таа западна цивилизација, како функционира. Кој фотографираше? Исто како за минатата изложба, и сега исто мисля дека има фотографии, значи нема фотографија, има позадини кои што ми се искористени како фотографи, делумно или исечено, значи ставам текстура од компјутерот ставам, значи од програмот, и понекогаш изгледа толку реално што изгледа како да е фотографија, додека пак тука имам некои фотографии кои што се има фотографии, значи кои што се го користам методот бриколаж, значи како кога се појавила оваа техника некаде кон почетокот на 20-тиот век, ќе се исече од весник парче, значи и потоа ќе се наслика нешто од околу, и само што јас тоа го правев на компјутер, и тоа ми беше идејата да исто така да го релативизирам прашањето на дигиталните слики, затоа што сега имаме нели нова техника, сакав да ги порадам сите техники на сликање, акварел, гваш, понекогаш и елементи на графика или на креда, значи акрилика, масло на платно и така натаму, и тоа да експериментирам во технички смисла. И сега да речеме, тука имам на пример една фотографија на стариот центар на Скопје, или може би ви изгледа дека е фотографија, меѓутоа таа е делумно е исечок, значи од стар весник, па после тоа го изгужував таа, за да изгледа повелено, меѓутоа не е, затоа што видите дека има и стари и нови згради, мислам дека само стари има, меѓутоа е. Може ли всушност сакате да докажете дека класичната ликовна уметност може да живее во симбиоза со новиот дигитален свет? Каква би била единината? Па јас мислам дека апсолутно да, и еве сега кога гледам кои слики многу се продаваат, да речеме оние кои што се со вештачка интелигенција, многу се продаваат, и имавме една дебата тука во Public Room
за ваа цел, меѓутоа јас мислам дека за жал пак повторно многу заостануваме, затоа што не е точно дека ако да речеме некоја слика направена на како се или дури ако и самиот компјутер ја направил, во овој случај не е, мислам јас имам слик, значи слика фи дали со глушач или со пенкало за компјутер, значи или држач, како се вика, зависи може и како четка да го користиш, може и како туш да го користиш. Меѓутоа, мислам дека во иднина сакам и јас да се пробам со вештачката интелигенција, значи дури и да е само компјутерот да е направил сликата, повторно авторството се верификува, затоа што се верификува начинот на кој што уметникот знае да го користи програмот. И јас мислам дека напротив треба да ја задржиме активноста и во едно на таа особеност за човековиот стремеж за постојана активност, за постојано учество, за постојан интерес кон оно што се случува околу него, ја посветувам оваа изложба. Изложбата «Особеност» на Игор Поп Трајков во наредните 10 дена е во Кора.